evening. My name is Sophie Phillips, and we are at Canadian Macedonian Place with Torpe Dimovski, and the date is December the 9th, 1993. Добар вечер, Торпе, фала ти многу што дојде да ни преговориш ваа вечер. Ја. Можеш да ни кажеш од кое село си и од кое село си? Можеш да ми кажеш името? Од кое село, име и презиме, а? Од каде си роден? Ја, јас сум роден во село Лактиње, околија Охрид. Ја, у која држава? Во Југославија. Океј. Кој ден, месец и година си роден? Месец 23 новембар 1925 година. А селото што живееше, можеш да ми кажеш колку куќи имаше у селото? Ами, во селото кај што живеев јас, имаше околу 150 на куќи. 150? Ја, 150 куќи. И колку луѓе живеа? Колку? Ами, точно не знам, па тај може имаше близу околу 500 души. Океј. Ја, 500. 500, океј. Ја. У твојата куќа колку живеа, колку браќа, сестри имаше? Јас имав четворица браќа. Четири браќа? Ја, сестра немаме. И браќата името кај беа? Браќата името е, едниот е најстариот Ѓорѓија, вториот е Стојан, а третиот сум јас, Трпе, ја, четвртиот Круме. Круме. Ја. И мајка, татко имате, баба, дедо? Ја. Баба ја затеков на татко ми, мајка му. Ја. Како викаа таа? Таа се викаше Танаска. Ја. Ја. Женско името му беше. А татко имав Васил. Василко се вика. Ја. Мајка Дувка. И тие цели живеа у една у целата Во една куќа, ја, во една куќа, ја. Океј. И што работате вие у селото? Татко ти, ти што работате? Ами, татко ми работеше како земјоделец. Што е тоа? Земјоделец, фармер. О, фармер, океј. Фармер, ја. Неколку години, после дојде тој тука 1927 година, дојде во Торонто, во Канада. И работеше како работник на railroad. Ја. По неколку години тој купи еден ресторан на Кинг Стрит на 404, номерото му беше, ја. И тука живееше, скоро живееше, долу ресторан беше. Како се викаше тој ресторан? Тој ресторан се викаше International Restaurant. Ја. Океј. Вие ко растеше, океј, ко одеше, ти одеше на сколе со браќите? Одев, ја, одев. Сколето по кој јазик ве учеа? Школото то беше за бивша Југославија, се зборуваше по српски, ама во Србија, во Македонија, јас кога учев на школото беше учителот Македонец. И се учеле по македонски, се зборувале по македонски. Ја. До колку години отиде на сколе? До која, На школа ојдов до grade 4. Ја. Ја. И после завршив 4 grade. Пасев овци, волој пасев, овци пасев, знаеш, додека поизрастив. Ја. Как фармата што имате вие, што велиш ти, как какво јадење растете вие тамо? О, фармата, ние растеме, знаеш, сееме. Што е тоа? Пшеница. О, пшеница, ја. Пшеница, ја. Рж. Ја. Пшенка. Пшенка, знаеш што е? Ја. Corn, ја. Ја. Уров садевме. Што е тоа? Уров, тоа е едни цркалести зрна, знаеш, уров. Само тоа се за волоите, знаеш, и забавне од него. Ја. Ја. Овес садевме. Што беше тоа? Овес. Што е овес? Овес, ја. Тие се имат внатре, знаеш, леб, па не е танко, знаеш, и долго е, овес. По енглески знаеш како се вика тоа? Не знам, има тука, има гледано, па не знам како се вика. Ја. Јачмен садевме. Што е тоа? Јачмен, бира што прават. О, rye? Rye? Ја, ја. Океј, ја. Ја. And бавчалаке, пиперки садевме, зелка, прас садевме. Ја. Колку место имате за да растете волку јадење? Ами имаме околу 4 хектари и 60 ари. 4 хектари. Ја. И 60 ари. Кога работате, само од фармата земате, што правите со ово јадењето? Одете да продавате или как живеете со как? Носи го работевме ние, ќе го сработевме, ќе го наредевме во амбарите и од амбарите ќе ги ставиме колку ни треба, ќе го сомелиме на водениците. И водениците ќе го донесеме брашно, се правиме лебот сами. Ја, мајка ми печеше леб, ќе го месеше, ќе го испечеше. Па исто и жената се што има и таа знае тие работи. Ја. Ја. Океј. Се целите браќа работаја фармата или целите четири браќа што бевте четири браќа? Четворица браќа, ја. Целите работате фармата? Ами ние работевме, ја, да, работевме, дури бевме помали, знаеш, бевме заедно. Ја. После си најстариот остана на земјоделието, ја, земјата ја работеше. Тој вториот брат беше во железницата влезе, на реорот работеше. Јас бев полисман 4 години, 2 години бев ова вачмен на една централа, знаеш, на Хајдро, во Страјбер. Ја. Ја. Океј. Океј. Се во фармата што имате, вие плаќате такса или нешто на тоа? О, ја плаќаме порез, ја. Ама дека земате пари, од дека имате пари за да плаќате таксата, ја. Ами татко ми праќаше, тука беше тој, тука. Тој беше тука и вие децата работате со мајка ти и целите. Ние ќе одбереме житото, ако не ни стасаше, татко ми ќе пратеше пари во тука, ќе што треба, знаеш, сол, газијан ќе купевме, и жито ако не ни стаса, знаеш, ќе си купевме, ќе си наместевме, знаеш, за цела година, дур до новото, оти ние, знаеш, едно и кога ќе го пожниваме тоа, другата година, друго, ја. Ќе насееме. Тој не живееше со вас, со вие земате, тој ви пишуваше пари за да живеете во Југославија. Ја. Океј. У вашето село имате доктор или? Но немаше ништо, ништо во селото. Имаше само во градот, само два доктори, имаше ништо друго. Кој град беше тој? Охрид. Колку далеку беше Охрид од вас? 8 сати пешки да одиш од Лактиње до Охрид. Со барање, да бараш? Ја, со барање, ја, човече, ја, ја, виж како те разбира. Ја. Океј. А пак ако одиш со тренот, ја, може земеш еден сат, сат и пол. Океј. Ја. У селото имате дуќан што продаваше сол или шеќер или тие работи? Ја, имаше, имаше. Какви работи поттикнувате вие тој Шторо, like, со му давате пари или му давате да се нендате нешто, или? Пари, со пари го купуваме. И колку имате дуќани тамо, еден или? Еден имаше, еден. Ја. Црквата, имате црква тамо? Црква имаме, ја. Колку цркви? Една. Попо по шо јазик зборуваше попо за да ве у црквата? По македонски. По македонски. Од дека беше тој поп? Во близината имаше села, знаеш. Беше од селата, знаеш, и Од кое село беше, но? Врбјане. Ама ко тој залбаше тој по македонски? По македонски, ја. Океј. Ја. Колку скојлина имате? Едно. И до колку одеше тоа скојле? До кое одделение? До grade 4. И се, ако сакаше повеќе да се учи, дека одеше? Ако сака повеќе, во моето време, Ја. ако имат кој таткото да го поддржава, учеше гимназија. Гимназија учеше 4, ја, 4 години. После учеше на факултет како за доктор, инженер, треба да учи на факултет. Па дека одеше, за да, ако сакаше, дека одеа луѓето, децата или чипините да се учат повеќе, на кој град? Скопје. Во Скопје? Скопје, ја. Скопје. И колку далеку беше Скопје од селото? Ајде, но колку беше далеку сега, тука не, кој ќе знае, знаеш. Не, само едни мои може беше далеку со воз да одиш, знаеш. Ама околу 4 сати, така нешто може да држиш. Океј. Имате у селото други нации луѓе? Други нации или само бете цели само македонци? Сите македонци. Немаше инакви? Немаше, немаше. Чисти македонци бете? Чисто македонци беа, да. И може да ми кажеш ти, кога имате некој ден, некој Божик или Великден, да се берете цели заедно, или шо праеше селото на тој ден? Да речеме сега за Божик. Ја. Шо праете? Селото да се радвате. Ами секој си прави Божик, знаеш, дома. Ја, готвено се прави, јадење, пиење, црква ќе одат, ја. И три дена Божик имаше гајди, знаеш, немаше тапани, само имаше гајди, знаеш, свиреја. Три дена целиот народ играше дењето, разбираш, на Третелото, Третело се вика, знаеш, местото. Ја. Ја. И се игра, разбираш, весели беа, што не може да биде повесели. Ти кој растеше дете, може да ми кажеш ти шо праеше кога стануваше рано, like, шо, кај ти беше твојата живачка, да речеме, кога не одеше на скојле летно време, шо праеше дете, младо дете, кога беше може 8, 9, 10 години? Кога не одев на школа, пасев волојте. Имавме два вола, разбираш, и пасев волојте. Океј. Ја. Вашето село, как греј, имаше, какви дрва имате, или беше поле, или беше у планина, или дека? А, нашето село имаше поле, имаше две реки. О, ја. Как се викаја реките? О, едната се викаше Мала река, едната Голема река. Ја. Океј. Ја. Планината ни беше повеќе буково дрво. Ја, буково дрво. Имаше и дабово дрво. Шо е тоа, какви дрва се тие? Евангелиски? Не знам да ти кажам нешто по англиски, ама буково дрво, каде има бука, водата беше многу убава за пиење, танка, лезетлива. Ја. Ја. Океј, ја. Каде има даб, дабото дрво е јако, има срце. Ја. Ја, црци имат и водата е малку како бигорлива, знаеш, како од камен, малку како подебела, знаеш. Ја. Ја. Каква имате фрута или дрва со фрута? Какви фрута имате у вашето? А, фрута имаме, знаеш, сливи, сливи. Ја. Помали сливи, знаеш, бели, црвени сливи имаше. Џанки, така и викаме, знаеш, ја. И однем ракија варевне. Ја, така, ја. Јадевне, знаеш, од деца. Ја. Од тоа, ракија варевне. Ама немате инакви дрва, like, ко болка или чифтили или нешто така? Не растеше на тоа место такви? Растеше, туку не, луѓето не купуваат, знаеш. Тие што беа како татко ми, знаеш, некои си имаат дрва, знаеш, ама не, во нашето село немаше тоа време јаболка, како во детинство мое. Не беше такво место, но не растеше такви? Но, растеше, растеше, па не, нема пари луѓето, некој не да го купи, треба да го купиш од градот, знаеш, од разадникот каде се тоа расте, знаеш, каде се калеми. Ја. Ја. Треба да купиш, да растеш и да направиш, да. Ја. Океј. Ко мајка ти ко готвеше, какво јадење јадете вие? Какви манџи или каков леп или шо јадење јадете? Да. Кога правеше мајка ми манџа, вареше грав, компир, картофи, ставеше. Oh, yes, ја. Ја. And пиперки ќе свареше, знаеш. Благи пиперки или љути пиперки ќе малку свареше, знаеш. Ќе запржеше ова брашно, разбираш. Кога ќе се спржеше брашното со малку мас, ќе го туреше во пиперките, замакаше исто како Макало. Ја, како макало, ја. Исто како макало, знаеш. Ја. И само леп не втасуваше. Водата чист ваздух. Ја. Водата убава беше. Ја. Праеше зелници или такви нешта? Ја, праеше, праеше. Праеше. Со шо праите вие зелниците у вашето село? Во нашето село, ами се правеле со овча мас. Шо е? Овци држевне, знаеш? Sheep, шо велат. О, ја, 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 океј. Ја, од нив млеко малзевне. Ја. Кози држевне, ја затеков во моето детинство, знаеш, имаше момок главено, знаеш, момок се вели, знаеш, кој шо е пасир, шо е пасир, ја. Yes, ја. Ја, тридесетина кози имаше, тридесетина овци, момок му платеше, знаеш, татко му платеше пари, а мајка му му платеше на момокот. Ја. Имаше мас, знаеш, млекото ќе го процедиме, знаеш, ќе го згрееме и после кога ќе поостинеше, ќе го квасиме, знаеш, ќе се станеше дебело, знаеш, како јогуронце, ќе го продават, ја. Yes, ја. И после има готинчиња така од дрво направени, знаеш, ќе го изматит, ќе излезе мас, може 3 кила, 4 кила, 5 кила мас ќе излезе. Од таа мас си правеше на зелници през летото. Ама со шо му клаваше у зелникот? Как, имаше, like, може да направиш спанак со сирење, со Ја, сирење со урда. Урда викаме, знаеш, ја, има тука се продава по школите, ја. Урда со прас прае, со ќебиќ прае, ја. Кисел ќебиќ, знаеш. Sauerkraut. Ја, sour, ја. Со такви работи. Некој со тикви праеше, знаеш, кој знаеше, ја. Ама со овчата мас беше најубавата, таа и за болен човек докторот не му запираше овча мас да јаде. Ја. Тоа бара беше најубаво беше бара. А кога растеше ти дете, как ти беше живачката, какви играше ко беше младо дете, какви играчки играте? Со шо играте? Ама ко бевме Ако играте? Ја. Ко бевме ние млади, знаеш, Ќе играме ѓуздија, ѓуздија, знаеш, така направени со како матана, знаеш, така, после спреградено, знаеш. Играш тоа, правиме некои топки, разбираш, од волете, кога и чешаме нешто та валната, знаеш, ја, козината ќе направиме топки, ја, играме и со ним. Кака мислиш ти твојата живачка за младо дете тамо? Ка ти беше радосна или ти беше живачка? Весела беше, весела, ја. Весела, после Кога растеше? Ја, после по реките се капевне, знаеш. Ќе се искапевне по реките. Океј. Имаше трешни за јадење, знаеш, летно време трешни, диви трешни, знаеш, излегло само до земјата, знаеш, израсло. Шо е тоа? Чери, чери, оние. Шо? Чери, чери. Cherries? Ја. Па cherries се од дрвата, нели? Е, ја, на дрвата, на дрвата, ја. През летото јадеме тие такви работи, знаеш, ја. Ја. Трпе, може да ми кажеш ти ко порасте дете, камо, maybe 15, 16 години, 18, ти беше тога и ко беше војната, Втората војна, нели? Ја, тоа од 40-та година навака, значи. Ја, и колку години беше ти на 1940? 1940? Колку бев? 15 години сум тука, негде 15 години. Ја, окей. И ти помниш војната тогај? Треба да помниш каква беше живачката на тие години. Ами, на тие години беше малце, знаеш, потешко, ние паднавме под Италија. Ја. Кога дојде војната, 40-та година, Србија, разбираш, тога Југославија се викаше, знаеш, имаше крал во Југославија, Александар. Ја. Ја. И тој избега во Франција, народот го остави така, знаеш, на милост и немилост. Ја. Ние, Македонците, во тоа време, знаеш, секој, војската се распушти, си ојде секој дома. Ја. Потоа, дојдоа како да ред да држат Бугарите, Вардарска Македонија, што веле, знаеш, што бевме ние под Југославија, го фати ова Охрид градот, селата неколку, ова Ресен, Битола, Скопје, Куманово, Куманово, Велес, Кавадарци, Струмица, Берово, Крива Паланка, Кратово, овие беа но, Кичево. Овие сите беа под Бугарија и држеше. А ние паднавме 25 села под Италија, Дебар под Италија падна, Струга под Италија, да, Дебарца се викат нашите, знаеш, тие села, што се 24 села, Дебарца се викат, ја. И тие паднаа под Италија, Кичево, Гостивар, Тетово, близу до Призрен, до Призрен таму, тоа е град, знаеш, таму, до таму држеше Италија. Имаме две граници, знаеш, ова граница, знаеш што е? Ја. Ја, бордер што е, бордер, ја. Ја. Две граници. И па живееме некако, знаеш, што рекоме, ко со мака, земјоделието го работиме, жито наоѓаме, разбираш, ја. До 41-ва година почна веќе партизаните да излагаат нагло, ова не нагло, па се организира. Јес. Ја. За Македонија беше Темпо, името му беше партизанско, а така се викаше. Как се викаше? Темпо. Темпо? Темпо, ја, ама партизанско, знаеш што велат, ја знам. Кршно име, ја, ја, ја. Ја. А Светодар, името му беше чисто, Светодар. Беше тој Светодар. Океј. Ја. Тој беше до Македонија. И овие сите студенти што учеа, тие ги имаат списоците, книгите, знаеш, од школите. И тој дојде така и организира и фати сите оние луѓе, знаеш, учените луѓе. Ја. И из него, знаеш, доста учени таму, знаеш, почна по околите, знаеш, тоа да се организира се од месец на месец, знаеш, растеше, ја, партизаните растеа. Ја. И тие имам, знаеш, на многу конференции, ја, Тито тоа време им даде, разбираш, кога беа на митинци, знаеш, на многу места, се не може да нам, тој заборав, знаеш, на кои места беа. Тога му се даде на Македонија, Македонецот да може да се каже, оти е Македонец. Ја. И му се даде, знаеш, како ова Република Македонија. На Србија исто така му даде, на Хрватска исто му даде, на Босна и Херцеговина исто му даде, да може да се каже, знаеш, оти е муслиман. Ја. И ќе се бориме сите заедно. И ти беше партизан? Ја, ти отиде партизан? Ја, ојдов, ја, ојдов, ја. И така, знаеш, тоа беше од 41-ва година навака, знаеш. Навака се вели, знаеш. Ја. Ја. 42-га, тие се организира, знаеш, така, постепено тоа растеше, знаеш, 43-та почна веќе да шетат, знаеш, партизаните по селата, по градоите, ја, напаѓаат, знаеш, оружје збира. Ти шеташе вака у другите села? Партизан? Јас бев, или седеше у уште мал бев, разбираш, ама бев како куриер, знаеш, во штабот. Во штабот, во нашата околија. Не отиде ти, ја, у твојата, ја, околија. Ја, во нашата околија, знаеш, ние паѓаме, знаеш, под Охрид, ја, во нашата околија. Шо правеше ти партизан? Шо ти беше твојата работа? Но, јас бев прво како куриер. Courier. Courier? Куриер, знаеш што се вели куриер? Пошта, па да носиш, знаеш, писма, да носиш, мел. Ја. Ја. Ја, courier. Носев, ја, од штабот, носев по комитетот, во секое село имаше комитет, знаеш. Ја. Носев тоа неколку пати, знаеш. Ја. По некое време, 1944, ја, август 15, ме зедоа, разбираш, во партизанке. Излегов во Караорман, горе, таму се бригада, разбираш, се направи, ја. И потоа од таде слегоме удолу во селата. И така шетаме, разбираш, после излегов ја. Вие бевте партизани, ама не може да разберам шо праете со луѓето, like, шо и учете или шо праете? Партизани шо бевте? Партизани, за да го избркаме фашизамот, знаеш, Германија беше таму, Италија. И учете луѓето у селата или му зборувате, или шо му праете? Држеа конференции, знаеш, тие големите кои знаат, знаеш, да говорат, да, тие држеа конференции, знаеш, да го избркаме фашизамот, знаеш. Океј, ја. За да од нашата земја. Ја. И учете луѓето, да му зборувате на луѓето. Да, ја, да станат сите, разбираш, ја. Македонци, ја. Ја, да ги избркаме Германците од нашата територија. Yes. Ја. Од местото наше, знаеш, од Македонија, од Југославија, Дезмаре, ја. Ја. Исто и Бугарите, знаеш. Ја. Бугарите ги истераме, после се јавија, знаеш, многу други партии, знаеш. Ја. Ја. И со тие партии не можеме да се сложиме, имаше митинг, знаеш, преговори, за да бидат заедно, знаеш. Ама не сакаа, и така се тие напаѓа на нашите села, ние, разбираш, и мало не на ним, ја, така, И после бригадата наша, кога слеговме од планината, ојдовме, разбираш, ја слеговме Белчишта, од Белчишта зајавме, значи, таму по селата, ја дојдовме на едно место Брод. Кога дојдовме таму на Брод, и горе на Ботуше, горе на планината, беа балистите таму. Балистите беа таму, граница имаа, значи, бордер. А и ние мавнавме со бригадата, ние бевме, две бригади бевме. Ја, мавнавме со бригадата таму, влеговме во Ама се боревте, се боревте со пиштоли, со пушки. Со пушки, ја, со пушки, со митралези, значи, ја, се боревме, ја. Влеговме, значи, таму три дена и три ноќи, ни вода, ни леб, ни јадење. Измрзна многу, беше есено време, беше околу новембар, така нешто беше, значи, ја, новембар, октомбар, ја, беше студено, значи, ја, и гладни бевме. А кој ви даваше пари за да купите пиштоли? Одека имате пари за да правите вие нешто? А, и тој ќе ти кажам нешто. Ја, пари ние немавме, ама ни помагаше Англија. Англија ни помагаше од 43-та при крајот на годината на нашата планина Слави се вика, таму пушташе со аероплани подобрани, во тие подобрани имаше алишта, имаше оружје, имаше. Што се тие нешта? Алишта се вика, тоа е вака, знаеш, за партизаните да се облечат. Yeah, that's, okay, плашки, алишта. Панталони, палто, кондури, знаеш, ја. Ја. Оружје пушташе, јадење, па и пари пушташе, ми се чини, Наполеони. Наполеони, ја. И кога ќе напуштеше, знаеш, та планината беше црвени подобрани, бели, знаеш, грееше, знаеш. Кога да виде германците, знаеш, планината, ја, им беше страв. Им беше страв да одат угоре, знаеш, во планината. Ја. Па исто и тие другите, другата партија, знаеш, и бугарите, ама бугарите беа малку далеку, знаеш. Ја. Таму повеќе Италијани беа и Германци беа, ја. Пуштат тие нешта, знаеш. Потоа дојдоа четири аероплани, тие беа англиски, знаеш, ама вика Титовите аероплани, знаеш. Тие аероплани многу маваа, разбираш, по колоните, по трокојте, знаеш, германски, подаваја по ајвојат, ја, се шута, знаеш, и запали ги чини. По Госот, тоа беше 43-та, ова 44-та година почето, 44-та година. Ја. И така, знаеш, му ослабнуваше фронтојте на Германија. Ја. Англија поддржуваше тие работи, оружје, едно, друго, све, ја. Ја. А вашето село немаше бој вашето село? Така остана или дојде војници наши у вашето село? Во нашето село дојдоа Германците. Може на три или четири пати влегоа, знаеш. Која година беше таа? Ами, тоа беше 43-та година, 44-та година. Ама остаја селото, не го расипаја селото. Не го расипаја тога, ама после го изгореја, го запалија. О, запалија. Да. 43-та година есента дојдоа, беа гладни, на фронтот немаја што да јадат, знаеш, помина по селата, се фатија овие свињите, знаеш, што е свиња? Пик, пик, ја, знам, канаѓани, ја. Ја. Ја, и собра, разбираш, пиштолот заврти му го тепа свињата и земја во трокот. Ја. Ја. Ке мене дојдоа, разбираш, ја се погодив баш дома и мајка ми, ја тепа свињата баш наместо ние да ја заколиме, тие ја тепа. И ја зедоа. Ја. за храната. И тие како си ојдоа, знаеш, после па се повратија, па се повратија, разбираш, назад. Народот беше избеган, знаеш, се плашеше и од балистите, се плашеа, а и од Германците, знаеш, се плашеа, ја. Оддека беа избегани луѓето? Од селото, дека отидоа? Во планината горе. Во планината горе се беа криени, знаеш, во планината. И луѓето не знаат дека Германците, а, вели, Германците не ни прават ништо, знаеш, наслеговме неколку од планината, слеговме долу, ама немаме ни оружје, ништо немаме. Не натрпа, знаеш, таму. Па не натрпа во една куќа, од Лактиње неколку се собра, од Врбјани, од Годиње, од Сливо, од Турија, Мраморец, Врбиново. Ја па се надолу целата и го тера, разбираш, јас избегав. Ја мене ме потера стражата внатре, ама јас излегов, нешто имаше, па патеше таму со едни други, ја избегнав од куќата, знаеш. Ја, и си ојдов дома. Ама кога си ојдов дома, ме пречека Италијаните. Ја, и тие војници, знаеш. Ракија, ракија, ја му викам не разбирам. И каде спие, знаеш, кај ти е куќата, знаеш, така ме пратија. И на тој момент, разбираш, јас ништо не може да куртуля, знаеш, нешто дома имаше ракија, му дадов на сине му и на другиот, двајца беа. Им турив по една, така, по една чаша од ова малку поголема, знаеш. Им дадов и леб, разбираш, се најадов и излегов. Таму ми испрати ним, дојде двајца Германци. Ја, на тој момент дојде двајца Германци и не можеме да се разбереме. Тие викат, ја, од Англија, вели, бр, бр, демек, ја, брчеле аеропланите и паѓало нешто, не фрлале. Ја викам, не, викам, не, само толку, не поќе. Ја, на тој момент. И тие, ти велам јас, и она, јас се скрив, знаеш, дома. Ама тие, тој народ, што го забраа, знаеш, од тие села, ги го отера во Мешејшта, едно село се викат, близу до Охрид. Ја. И сака, знаеш, да ги отепеат тие луѓе. Но секој пат, знаеш, што рекол некој, комшијата може да се спасит. Ја. Имаше од Охрид, тие бе, како да ти кажам, можда беше генерал во армијата бугарска, можда беше како бугарофил, знаеш, работеше за ним, ја. Стигна со една лимузина, дојде до Ботун. Па дојде до Ботун, на пола патот, имаше тука оваа железничка станица, знаеш, каде врви тренот, имаше телефон. Оние, вели, луѓето што идат од гора, вели, сите, вели, да се спроведат до Мешејшта. И кај спроведија до Мешејшта, не дадо, знаеш, ни еден да загине. И, вели, командантот германски, вели, сите треба да се потепе тука, се овие, сите, вели, партизани. Ја. Ама на тој момент, знаеш, овие ти му велат, ние имаме, вели, список кои се, вели, партизани, вели. Ја. И кога го издаа тој списокот, се фатија двајца на имињата, знаеш. Се фатија двајца и тие писнат каде се. Што стана со нив, никој не знае. И другите испуштија угоре. Ја. Е, така имаме мака тргана, знаеш, во тоа време, разбираш. Војно време, знаеш. Таа што е. Кој ти помаката, од која нација ти си велиш ти? Од која нација повеќе виде ти мака? Ами овие муслиманите, знаеш, што викаме балистите, знаеш, тие се муслимани. Ја. А, не може да разберам што е тоа? Тие, овие муслиман, знаеш што е муслиман? Муслиман, муслиман, ја, муслиман. Вие, ја, ние муслиман, вие муслиман, знаеш, ја. Океј. Ја. И шиптари, викам, понапред шиптари, ама сега не може да му речеш шиптар, се. Па тие живеа во вашето село или во твоето? Но не живеа, ама идеа по селата, значи, крадеа. Океј, не може. Робери праеа. Океј, ја. Тоа не може да разбере. Ја. Со твоето мајката ти беше од муслимска. Тие иде од Кичево, значи, од селата кичевски. Ја. Ја. Иде по нашите села, иде по кичевските села, плачкаја. Ја. Аха. Ја. И така народот, значи, се плашеше, значи, избега на бугарската граница. Ја, на бордер бугарски. Ја, бордер. И таму стоја може по две недели, по недела, значи, после пак се враќаа назад. Ја, тоа беше 43-та година, тој крај ноември или октомври, тука негде беше, ја. И се враќаа назад. И имам однимак. И тоа беше наредено во нашите села од командантот на германски, на војската, ако се некој, вели, дотепат, вели, или пушка пукна, вели, ја, целите села, вели, ќе изгориме, вели, и луѓето ќе потрепаме. И така, партизани имаше што може да запрат овие муслиманот. Ја. Ја. Ама не смее да пукет. Ја. Ја, не може, не смее да пукет, ја. Ја. А како се викаа муслимска понапред, како ги викате? Шиптери. Шиптери. Ја, шиптери. Океј. Ја. Трпе, помина војната, всичко у Стари Крај, ти се венча у Стари Крај? Јас се женив во селото. Селото. Ја. Океј. Жената ти беше од твоето село? Од другото село беше. Од кое село? Ливово. И што му е името на твоето? Крстана. И имате деца, чупина, нешто? Ами, имаме три ќерки и еден син имаме. Четири. Океј. И на која година дојде ти у Канада? А, дојдов јас во Канада 58-ма година на 2nd May во Торонто. Океј. Ко дојде ти, ка дојде? Со паравод или аероплан? Со паравод. Со паравод дојдов. Од селото како отиде? Од дека, може ми кажеш ти дека од Ја. Океј. Од селото ојдов со тренот до Охрид. Од Охрид ојдов со бас до Скопје. Но, до Битола, до Битола. Од Битола зедов возот. Во тренот? Тренот, ја, тренот, ја. Ја. Тренот, ојдов Скопје, од Скопје Белград, од Белград поминав на Загреб и дојдов во Италија, во Италија, во Милано. Со воз, тој меѓународни воз, значи, на меѓународни трен. Трен. Имат, ја, меѓународни трен што иде, мислам, од Турција, Грција ли иде, значи, или од Грција врви низ Југославија, угоре, значи, ја, и низ Италија, Франција. Ама отиде ти у Милан? Во Милано, ја, со возот, ја, од Милано, па со тренот, значи, дојдов во Париз. Отиде, океј, со трен отиде у Париз, ја, yes. Париз, ја. О, ја, од Париз па трен до Ле Хавре пристаништето. Пристаништето каде се параводите. Port, yeah. Ја. Океј. Ја. И как се викаше параводот? А, параводот, Померис, некако така нешто. Беше как, француски паравод? Италијански, мислам, италијански? Италијански беше параводот, ја. Как се викаше? Хомери, така некако. Беше голем паравод? Голем, ја, со два оџаци, така. Значи, ја, два оџаци. Два оџаци. Со каков паспорт отиде ти? Со какви документи? А, пашапортот ми се издаде мене во мојата околија, во Охрид. Океј, ја. По шо нација се викаше? По Македонец? Македонец, ја. Македонски? Ја, македонец, ја. Се пишеше македонски или по Југославија или македонец. Океј. Македонец. Македонец, Југославија, знаеш? Ја. Ама македонец мора да се пише, знаеш. Ја. Океј. И кога ти беше на преходот и кога одеше од, кога дојде од Југославија или Македонија до Франција, Ја. имаше други луѓе со тебе од селото, од Македонија? Имаше од Македонија, имаше од Битола, па тој замина за Америка. Ја. Ја. Имаше, какви други луѓе имаше на преходот? Ма има, ајде, но, знам ја, на англиски или италијански, знаеш, полн беше пароводот. Ама колку луѓе од Југославија, Македонија имаше? Што изнаеше тие луѓе? Ама само таму што се Само мојата фамилија и еден од Битола имаше еден. Ти отиде со твојата фамилија, со жената и ќерките и децата. Ја. Океј. Целата фамилија се собрате. Ја, цела фамилија, ја. Заедно дојдовме. Океј. Как ти се виде пароводот, прв пат што излеговте така? А, пароводот ми се виде многу тешко, знаеш. Ние живееле на чист воздух. Никаква миризба, овие џафер, тие работи ги немаме, знаеш. Или гесло, карне, нешто да се вози, знаеш, таква работа. Многу бевме на чист воздух, кога дојдовме и влеговме во пароводот, не пречека со музики, разбираш, ја, да не се плашиме, ја, свиреја, децата ми гледа, знаеш, и сместија тамо, каде мото беше одредено, знаеш, ја, за спање. И може колку едно 2 или 3 сати, кога почна низ водата да оди, кога тргна пароводот, ја не сеќавам ништо. После кога ојде у дубина, многу ми беше тешко. Во беше во април? А? Во беше во април? Месецот април? Април, април, ја. Океј. А какво јадење ти даваја? Ма имаше секако, туку не можеме да јадеме, знаеш. Не можеме да јадеме, се повраќавме, знаеш. Тешко ни беше. Та жената мртва беше, не мрдаше ич. Ја. Децата колку години ти беа тогај? Едното, ќерка ми беше постарата 5 години, детето беше 4 и другото дете година или година и пол, така нешто беше. Зашто тргнате за Канада? Зашто избегате од Македонија? А, избегавме, знаеш, не избегавме, знаеш, се отворија границите. Ја. Ја, Тито тогај пушти кој кај сака може да оди. Ја. И по тоа, знаеш, излеговме да прешетаме. Татко ми беше тука. И за тоа, кој ти пушти пари за да дојде? Татко ми ми пушти пари. Тој ми плати пароводот, тој ми плати, знаеш. Ја. Со какви пари дојдовте? Од каде? Какви пари имате кога тргнате од селото? Ја. Какви пари имате? Имаме динари југословенски. Имате и инакви пари или само динари? 5 долари. 5 5 долари. Океј. Знаеш колку пари ти беше? Колку пари ви беа тикетите, знаеш или? Ма не знам. Океј. Со бете на пароводот, се не дека стигнате? Од Франција, Ја. до дека? Ајде да, ја мислам да во Алифакс да излеговме, знаеш. Ама некој вика во Квебек, ама во Алифакс треба да излеговме. И тамо оттука не зедо со такси, донесо во болницата. О, зашто така? Донесо во болницата да не прегледат повторно, да не чекират. Дали сме здрави, дали се наши нозете, дали е наша раката, дали се наши очите, то детално преглед беше. Ја. Да извиняваш, угол голи нас не, машките не соблеко. И со дрвено, разбира, чеканче, не исчупа тука полезните, дали се мои нозете или не се, знаеш. Ја. Ја. Овие се многу бистри, овие се. Да не строши гавраментот, да строши ти или јас. Ја. Ако ние се составаме, разбираш, куќата му е на жената, мажот ќе го изврке надвор, знаеш како е. Колку време седовте во Halifax? А, осум дена. Дека седете така, кој ви платваше да седите осум дена? Во параводите, во параводот, па ја, татко ме плати, тоа преку компанија, нешто плати татко ми. Ама седете у параводот осум дена така? Осум дена идеме со параводот. Ама у Halifax колку дена? Само се прегледале и пак ме врати назад со такси во параводот. И тргна од Halifax или Кујбек, ајде, но се години помина, ја, ја. Овде? Ја, од тука тргнавме за Монтреал. Дојдовме во Монтреал. Со параводот? Со параводот дојдовме во Монтреал, ја. Ја, од Монтреал, од параводот кој излеговме со басојте до стешина на ова, на тренот. Не донесе со басој. Во Монтреал. О, Монтреал, окей, ја. Ја. Е, од Монтреал во 11 сатот се качивме. На тренот? На тренот, ја. Во 8 тука дојдовме во Торонто. На Union Station, ја. Окей. И сега на Union Station, кој ве чекаше таму? Е, беше зборот да дојде татко ми. Ја. Но тој се позабави, знаеш. Оти имаше ресторан, знаеш, и дури најде човек со кој има кара. Ја, се позабави може толку 5, 10 минути. А ние седеме, знаеш, во чекалната, јас излегов и најдов еден поп, разбираш, од црквите наши, знаеш, тука, од Кирило Методија може беше, или од Свети Ѓорѓи, знаеш. Ја. И правеа таму муабет, и јас се добро, а можам ли нешто да ве питам? Ја, попот. О, можеш ли, ја. Дали го знаете, викам, Васил, Васил, викам, International Restaurant, викам, тој ми е татко. О, како да не знаеме, вели, ја, само ја да, вели, попот, вели, ја. Е, ако не дојде, викам, случајно кога ќе се вратиш, кажи му, син ти рече, дојде на стешн, ти стои тука. Ја. Па не се утера, нешто 5, 10 минути, стигна татко ми, нешто дојде. All right. И сега дека отидовте од Union Station, дека отидовте да живеете? Ојдовме на ресторантот на King Street на 400 и на 440, така нешто, 400, King Street? Беше, ја, King Street, и како се викаше пак, International Restaurant? Ја, International Restaurant, ја. И дека живеете од згоре на? А имаше рентано, next door имаше рентано нешто, куќа. Ја, поживее во не. После што се испразни од гора на ресторантот, имаше 10 румови горе. О, ја. Ја. Се испразни, после се качиме горе во другото, тој брат ми дојде, знаеш. По еден месец и брат ми дојде, по мене. Со нивната фамилија? Ја, со неговата фамилија. И колку имаше у нивната фамилија? Ами две чупиња, бе, и тие двајца, четворица. Ја. Само не задржа с нами, не задржа, та беше трудно. Ја. За еден месец да породи, знаеш, се задржа, не, и така остана понад еден месец. Ја. И нешто така, виде. Океј, сега, што му беше, што му се имеништата на твоите деца? О, на моите деца. Името му е, значи, постарата ќерка Цветанка. Син ми Миленко му е името. Втората ќерка Дувка и третата ќерка Зора. Три ќерки и еден син. Син ти, како му? Миле. Миле? Миленко. Миленко. Ја, правилно, Миленко му е името. А дека работаше ти? Дека фати ти работа? Работав јас со татко ми 8 години во International Restaurant. Океј. Ја. Што работаше таму? Ојтер работа. И може да питам колку пари правеше? А, тие бе малку тука. Океј. 30 долари. Океј. 25 прво ми дадов, после не земав палари, уште 5 долари ми дадов, 30 долари. Океј. И тие 8 години живеете одзгора на ресторанта или живеете? 7 години живееме згора на ресторанта. И 7? 7, 7 и пол, така нешто. Аха. И сега дека отидовте да живеете? И после кај што го имам ова ресторантот, го купив, значи, со местото на Зирари и Логан. Океј. Ја. И сега таму живеете? Таму живееме згора. Згора и долу и горе. Ја. Живееме. Мало беше, па што да правиме? Ја. Да. И од таму дека отидовте сетне? И дека отидовте да живеете? Од таму друга куќа купив, тука на Зирари. Ја. После да во неа 10 години. Ја. Ја продадов таму, таа е за 20.000, ја продадов 40.000. Океј. Ја. И сега таму дека? Од таму влезов во East York. East York? Ја. Океј. И как ви се виде живачката тука во Канада? Как, ко дојде на King Street, какви луѓе имаше околу тебе? Околу мене имаше, татко ми беше, имаше и Македонци, знаеш, доста Македонци. И тој што беше, тој имаше човек ортак, знаеш. По Полак имал бизнесот. Ја, и тој беше Македонец од Грција беше. Как се викаше тој? Човек. Как се викаше тој ортакот? Ник, Ник, Коле може му беше името, Ник. Ја. Океј. Има, как, немаше други луѓе? Имаше Македонци, имаше Срби, имаше, ја, што се ранеа нешто во ресторантот. Ја. О, така, океј. Как ви се виде живачката според старите? О, ми се виде поарна. Как ти се виде поарна? Кажи ми. Подобро ми се виде, знаеш. Зашто? Секоја недела пари земав, пеј земав, ја. И си сејвав парите, знаеш, си сејвав, ја. И во облечен, и најаден, и измиен, што рекол некој, поубаво. Живачката за мене беше многу поарна беше. Ја. Сега дека живеете на Gerrard Street, има какви други нација луѓе имаше таму? На Gerrard Street? Ја, кога живеете таму, ја, какви имаше други нации луѓе? Имаше Англичани, имаше Италијани, имаше Грци, имаше, next door беше Грк. Од едната страна Грк, од другата страна Англичани беше. Ја, многу го поминаме, ништо. Не се скараме, не се ништо. Good. Ја. Зашто отидовте на таа околија? Што те тргна за да одиш на Gerrard и... Ми беше близу до ресторантот, знаеш. Ја, куќата ми беше близу до ресторантот. Малку влакав, што рекол некој, 4-5 минути и дома си одев. Океј. А жената ти работаше? Работаше, ја. Таа работаше дека? Во ресторантот со мене. Какви сати работате? Што сати работате? А што сати работеме? Па, работеме ние кога го отвориме тој ресторантот, работеме од 5:30 сатот, станувам јас, готово во 5:30 сатот. И правим манџи. До... Какви манџи? До 1 сатот беше отворен ноќта. Ноќта, ја. Какви манџи ме пита, правиме европејско јадење. О, океј. Ја. Ја. Vegetable, здрав. Ја. А какви луѓе, ја, ама какви луѓе градеа, о, така ти, ако правиш такви јадење? Какви луѓе? Секакви идеја. Англичани јаде. О, океј. Ја, Украинци. Ти, вие готвате по македонско? Ја, по македонско, ја, по македонско, ја. А секаков народ? Секаков народ јадеше, ја. Тој што јаде, знаеш, и љуто јаде, ти денес да му даеш цело котле, ќе го изједе љутото, ќе го земе со него. Ја, цело котле да му даеш. Как ти се виде мачно да се научиш јазикот тука? О, на јазикот, Ми се виде мачно, ама и ко дојдов јас, зборував со татко ми, знаеш, прво кога дојдеш, знаеш, Татко ти колку години беше тука крај? До 27 година. И не се врна пак у стари крај? Но дојде татко ми. Два пати дојде. Два пати во Ама и тука остана? Ја, тука остана, тука умре, ја. Ја. А донесе мајка ти тука? Ја, и таа дојде тука, мајка ми таа дојде тука. Океј. Децата, как му се виде тука живачката на твоите деца? Ами, децата тие беа мали, знаеш. Ама порастеа? Ја, порастеа, ама поубаво тука му се видат отколку во Македонија, знаеш. Ја. Тие беа на Аладеј. Само таа по старата ќерка нема појдено, па овие биле тоа, таа најмалата има три пати појдено, знаеш. И другата има два пати има појдено. Син ми три пати ојде. Ја. Син ми се жени во Таде, јас го терав во Таде да се жени. Македонка да е. Се, твоите деца се цели мажени? А, се мажија, знаеш, та по старата ќерка се мажи, па. Тоа е. О, така стават, ја. Имаш внучина? Имаме четири. И по кој јазик му зборувате на внучината? По македонски. Океј. Ја. За сега, сега, за сега, и па така, ама тие зборуваат и то поголемото има 6 години, машкото, од седми, тоа зборуваат и англиски и наше зборуваат, ја. Му зборувате по македонски? Ја, зборуваме. Океј. Кога дојдовте вие тука, се измешавте со некој organization или некој цркви или нешто така? О, не одел, не, знаеш, ни по тие работи, многу не одел, не. Одеме така, знаеш, во та црквата, ко сега на Кинг, одеме, процент таа на Трники, црквата, знаеш. Одеме така неколку пати, појдеме, знаеш, ој, не, секол, ме разбираш. Ја. Црквата македонска, знаеш, таму, и таму одеме, ја. Ама А член не бевме, сега нова црква која се направи тука на Торле парк овде, ја, на таа црква одиме. Климент, Ја, Свети Климент, ја. Ја. Океј, и кога не се мешате во некој дружество или нешто така, немате во вашето село некој дружество или О, имаме Охридско друштво, имаме, ја. О, имате. Имаме Охридско друштво, ја. За да се бериш со твоите луѓе. Ја, ја, имаме, ја. Имаме пикници, правиме, знаеш, и деца правиме, ја. И на тие ојш и со фамилијата. Ој, имаме, ја. Океј. Ја. Как, океј, треба да ојш на доктор, треба да ојш на забор, треба да ојш на Ја, ја. По која нација ојш ти повеќето? По нашите, по англичани или какви доктори? Докторите, јас ојев, знаеш, понапред, ојев тука на Alban Medicine, Danforth. О, ја. Ја, како и некој, мислам, тука е еврејската Jewish, ја? Океј, ја. А, ја, но, има многу доктори, знаеш. Ја, секакви, секакви, о, ја, ја. Не, ја. Ојев таму, после, ама не може да ојш стално, знаеш. И после напуштив јас. Неколку години напуштив, после нешто така ми се деси, кој тој еден Chinese доктор имаше престанет од ресторантот, офис, ја, ојдов таму. И таму неколку години поодеме, знаеш, тој Чајнаменот. Па се вратиме се цела фамилија тука на Albany Medicine, тука сме, целата фамилија, ја. Океј, because, no, има секаков народ сега. Ја. Океј, как му се виде, like, как ти се виде живачката тука до сега? Как ти е живачката тука во Канада? Што може да речеш? Спорти, как у Македонија? Мене ми се виде сега тука стварно нешто, човекот работи, има пари, не мисли за ништо друго, што му треба се ќе погодил. Ја. За мене е Америка. Ја. Ја. А ако јас седев во Југославија, уште 100 години да живеев, јас тоа нешто не може да го спечелам никако. Вие се сметате богати у Југославија? Абе, малку се сметаме како подобри. Like, like, ја, подобри, не имаме земјиште, ја, because ти ми рече имате крави. Имаме крави, ова, овци, овци, ја, ја, магариња, што рекол некој, знаеш. Ја. И таму беше добро, ама пари немаше. Ја. Ја, парата, денес е парата секаде. Ја. Ја. Па тука сме окей, тука се гревата се плаќа, за мене е во ред е. И ти оште работиш сега? Оште работам. И оште имаш ресторантот? Или? Ресторантот е бизнесот на терка ми, на помалата. Ама работиш таму? Ја, работам, знаеш, појде таму, направам манџите, знаеш, ја, денес бе бав. Дека се научи ти така да готвиш? Би, јас гледав татко ми како готвеше, знаеш, тој беше тук. Ја. Ја. И ја се научив од татко ми, ја. Се си пишувал, знаеш, на книвче, знаеш, по наше. Ја. Ја. Менуето како се тоа, како се вика, знаеш, бифшток, како тие работи, се си пишувал на менуето по англиски. Ја. Ја, ама, ја знаев, знаеш, ти реков и преѓе, знаеш, во Србија, Русија, енда Македонија, тие велат едното е кирилица. Кирилица се вели, само тие го разбират, знаеш, да претставиме. А другите, гавраменти, другите држави, латиница пишуваат. Ова што го пишува, знаеш, им, ова име и презиме, се пише латиница. Тоа се вика латиница. Latin? Латиница. Не може, не разбирам таа дума. Е, па тоа, знаеш, секој ќе завршиме и ќе ти кажам, знаеш, која е латиница, која е кирилица. Тоа е, не може да разберам тоа. Okay, that's okay. Ја. Okay. Од кога дојде ти тука, същата работа работиш или имаш менато? А, менав, 4 години бев работен на фабрика. Кога излегов од Тинкрит, отидов на фабрика. Ја, работев 4 години на... На каква фабрика? Women Bakery. Women's Bakery? Women Bakery, ја. О, ја, ја. Таму работев. И што работеше таму? Клинер. О, I see, ја. И како ти се виде таму работата? А, во ред беше, да. Како имаше... Најтајм работа, ја, значи. Имаше и други луѓе што работеа таму? О, ја, со тебе? Какви луѓе? Што нација беа тие? О, имаше Бугари, имаше Бугари, Таљани имаше, ја, имаше Влаши од таде, од Егејска Македонија, Македонци, Англичани. Ја. Ти беше мачно или зборувате? Но зборуваме, малку се разбираме. Можете да се... Ја, можеме да се разбираме. Ја. Што ќе ми кажеш, ќе ти формира, може да се разбираме. Ја. Океј. И таму работеше 4 години? 4 години, ја, и таму работев. Океј, ја. Трпе, преговориме за кад дојде тука у Канада, кад ти беше живачката у Македонија. А, ти си имаш врнато пак у Македонија? О, ја. Колку пати имаш отидено? Може и осум пати, да. Осум пати? Оште имаш ти место таму, имаш куќа таму или? А, куќа, имаме куќа, знаеш. Аха. Пак ќе оставиме така. И тоа што го оставиме та фармата, има тој брат ми постариот, двајца синови таму. Тие тоа назад. Не е делена, знаеш. Имаме суд, разбираш, имаме во Охрид 2 ектара земја имаме. Ја. И две куќи, татко и купи од кога дојде во 54-та година. Ја. И купи, и подели на тие двајца постарите. Тие останаа тамо, тие браќа? Или дојдоа тие тука? Because ти ми рече еден брат дојде тука. Сите четворица се тука. О, ја, едниот е умрен сега тука. Аха. Најстариот е умрен, ја. Ја. Од, и подели, татко направи книга, значи, подели на нив. После се суделе, ја, значи, тука како е законот, на кого пише, тој ќе имат. Ја, така е, ја. И тамо така, значи. Ја. Ја, трошив некој заверка, па. И кај ти се виде живачката тамо, ко беше последниот пат што отиде ти тамо? Од мала ли јас одев? Која година беше последниот пат? А, не знам, 82-ра година така ќе беше. И кај ти беше? 82-ра или 83-та, тука негде. Ја. Кај ти се виде тамо живачката? Ама живачката тешка е, знаеш. Не е многу убава, па тие што си работа, знаеш, двајца од куќа, океј, не е лошо, знаеш, ја. Двата работа, знаеш, носат пари, па тој што е Од дека носат пари? Абе, работат, имат фабричиња мали, знаеш. О. Ја, и работат на фабриките. И во говрментот работат, знаеш, ја. Се отвори такви работи Ја, тамо? Отвори, ја, имаше работа, знаеш. Имаш ти роднини тамо? Имам, имам, брачеви имам, знаеш. И овие внукови од тој постариот брат тамо се. И на жената имат, жената имат сестра, знаеш, тамо. Ја. Ја. Но луѓето, знаеш, излегоа надвор од државата, кој во Австралија, кој во Германија, кој во Канада тука, кој во Америка. Зашто избегаја целите луѓе така? Зашто немаше, не се живееше, знаеш, тешко беше положението. Ја, живачката беше тешко, знаеш. Не можеш да си купиш ништо, ни кондури, ни ганчи, што рекол некој, ни пантолони, кои што треба, знаеш. Ама излегоа луѓето, знаеш, и селеваја парите, и се вратија назад, секој си направи куќи, знаеш какви куќи има таму? Топ домава, знаеш, со ѓулето, знаеш, не струшуваат. Колку луѓе останаа во селото сега? Во селото сега може има десетина куќи, другите се сите во градовите, знаеш, легоа долу. Ја. Ја. Не останаа луѓе сега во селото. Не останаа многу, ја. Ја. Оште има црква? Во црквата, ја, си стои црквата. И школето, и Ја, ја. И не знам за школата сега, залаже, ама треба да има некој учител, знаеш. Ја, така, ако не останаа луѓе, нема деца. Црквата си стои, ма па се збира, знаеш, народот се враќат од градот, знаеш, од седиште, и си оди по фармите. Некој ќе си изорат, знаеш, ќе си посади компир, грав ќе си посади, пиперки, зелика, знаеш, кромид, се тоа на ања, се тоа, се тоа, ја, вештава. Ја. И ќе си го збери, знаеш, кој ќе дојде времето, ќе си го збери, ќе се однесе во градот. Но се враќа, селјаните пак се враќа, знаеш, куќите си стојат и држат ја, знаеш. Ја. Некој која паднала, знаеш, е под правец, знаеш. Ја. Ја. Држува куќите. Сакаш нешто да ни кажеш ти од твојата живачка, нешто да ни речеш кај ти се виде тука, Стари крај, нешто што милуваш да ни кажеш? Кај ти се виде до твоите години сега, твојата живачка? Но до сега ми е мене добра живачката. Тука во Канада, кој сум дојден, знаеш, ми е добра. Ја. А во Стари крај беше малку потешко, знаеш. Ја, мали бевме, после излеговме во партизаните. Кој јазик зборувате вие кога бевте у Македонија? Македонски. Македонски зборуваме. Сега, ако се најдеме нешто Србите, зборуваме и српски. Ја. Тефтерите што се учете у школата, по кој јазик беа? Од војнава навака беа по македонски, значи. По македонски? Ја. По кој, од која година? Ајде, од која година, ама тоа По 10 и наскоре, по 10 и наскоре, тефтерите по кој буква беа? Јас учев за бивша Југославија, знаеш. Ама се зборуване, учителот си беше Македонец. Но, ама кога читаше бука, употребаше. Да. Е, па, пак македонски, значи. Како пише, ја, буквите како пише, не, си збориш по македонски. Немаше нешто терен во тие работи. Ја. Малку тие, значи, Србите тие беа, значи, вика, како овие што велат Грците, така и Србите, јужни Србијанци. Аха. Ама ние не можеме да речеме јужни Србијанци, ние сме Македонци. Ја, аха. Ја. Океј. Ја. Океј, фала ти многу што дојде и Господ да ти даде здравје. Ја, и вас да ви даде здравје. Thank you. Ја, и сум благодарен што сега застана на здрави нозе владата во Македонија, да се викат Македонија, имаме држава, значи. That's good. Ја. И да се збери и двата дела и разбираш. Ја. Океј. Фала ти многу. Секој пат нашиот народ, разбираш, бил револуционерен во Илинденското востание, разбираш, па и сега и во оваа војна, разбираш, беа револуционерен, ова, скокна, разбираш, да се борат, разбираш, и добија република, по република, разбираш, добија и држава. Ја. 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 Тоа им благодарам, разбираш, на владата и ми е така радосно душата, иако живеем тука, ама сум Македонец, и крвта ми е македонска, и срцето. Браво. Ја.